Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото предпоследно за оваа работна седмица издание на емисијата Очи во очи, каде што ќе разговараме на тема која веќе може и да се испише на екранот со оглед на тоа дека станува збор за не толку сложена и комплицирана тема колку што работи кои сме ги разгледувале општо секоја засебно, денес ги поврзуваме со оглед на тоа дека и доаѓаат датуми кои што се дел од договорот од Пржино, односно дадени рокови. Токму за тоа, одиме со тема која гласи секој со своето, односно Хан и Ван Хауте се оние кои што бараат спроведување, односно решавање на договорот од Пржино. Невладините организации се тие кои што побараа одложување на изборите, а додека пак случајот Пуч, неговото рочиште беше пролонгирано, односно одложено за 2 март, каде што за прв пат на рочиште се појави и специјалната јавна обвинителка Катица Јанева. За сето тоа ќе разговараме заедно од делот Секој со своето. Во делот Секој со своето пак, токму и гледачите кои што вие, кои си имате свое мислење, ќе си го кажете по однос на сето ова. Прво одиме, значи, за сите овие теми ќе ви прочитам информации, но не одеднаш за да оставиме време да имаат сите простор да се јават. Од Европската комисија денеска излезе соопштение во кое и официјално се потврдува утрешната посета на Република Македонија од страна на еврокомесарот за преговори за проширување Јоханес Хан. Во соопштението се посочува дека Хан ќе има средби со представниците на 4 најголеми политички партии, кои се потпишаа на политичкиот договор постигнат минатиот јуни и јули. Комесарот Хан ќе ја повтори нивната одговорност за спроведување на нивниот договор, вклучувајќи ја и потребата да се обезбедат услови за веродостојни избори во согласност со роковите што тие ги усогласија, се вели во соопштението на Еврокомисијата. Европската комисија посочува дека комесарот Хан исто така ќе потсети на важноста на спроведувањето на итните реформски приоритети што комисијата ги издаде за Македонија, на што македонските политички лидери според Брисел исто така се обврзаа. Во однос на неговата посета, Јоханес Хан испрати изјава во која порачува: утрешниот, 15 јануари, е клучниот рок на политичкиот договор, чија имплементација е важна за владата и за граѓаните на земјата. Очекувам дека останатите елементи од политичкиот договор ќе бидат решени пред или за време на мојата посета, овозможувајќи им на изборните власти да организираат веродостојни избори според договорената временска рамка, порачува Хан. Освен со лидерите на ВМРО, ДПМН, СДСМ, ДУИ и на ДПА, еврокомесарот Хан не се очекува да има други средби во рамки на неговата утрешна посета на Република Македонија. Работната група, пак составена од представниците на 4 најголеми политички партии, ќе се состане, денеска се состана, за да продолжи со преговорите за медиумите, како и за правилникот за методологија за водење и ажурирање на избирачкиот список и правилникот за методологија за целосен пристап, вршење промени и бришење на податоци во избирачкиот список, како и постапка за спроведување теренски проверки заради ажурирање на истиот, соопшти европскиот посредник во преговорите Питер Ван Хауте. 0260 91 924, 0260 91 925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да го кажувате вашето мислење по однос на денешната тема со другите информации понатаму во емисијата. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Честити празници прво огнен. Благодарам и вам исто. Второ, да ти честитам лично тебе на инвонредниот психопрофил на водител. Благодарам. Од аспект на демократичност и честитам. Ви благодарам. Трето, ми зедоа сомнежи 2 дена, не можев никако да добием и почна да набираат сомнежи. Па еве сега се демантирав самиот себе. Ете, готово. Значи се е во ред. Да. Така. Вака се, јас сум за пролонгирање на Пуч како судски процес, но не сум за пролонгирање на изборите. Да не ги врзуваме тие две работи заедно. Бидејќи изборите ако се одржат, ќе има една разрешница, едно леснување во државата. Додека Пуч му го оставам на судските органи, нека си бркаат работа професионално. Има виновни, нема виновни, тие нека се одлучуваат. Односно специјалната обвинителка и така натаму. Но избори треба да има. Никој не ги знае резултатите пред време. Не се ние Вања Бугарката да знаеме што ќе се случи во меѓувреме, како ќе еволуираме во мислите. Така како народ. Така да никој не може пред време да каже насока со 100% на сигурност. Може би 80, 90 или 70%, може би, ама 100% никој не може да каже. Затоа треба да се спроведат избори и една за секогаш големите парламентарни партии да се соочат со свесноста на македонскиот народ. Благодарам многу.
Ви благодарам за јавувањето, поздрав и убав ден во Битола. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. После пауза од неколку дена пак да се слушнеме. Мило ми е, повелете. Да. Темата ви е многу добра и на место е. 15. јануари е ден Д за Македонија. Меѓутоа, разочарана сум што господинот Хан требаше да дојде и како старите даскали, учители, со стапче да им запрети на оние кои што не се извршуваа својата задача. Се ќе биде во ред, верувам на представниците од Европската Унија, но многу ми е жал што ние како народ, не сите, ние како народ правиме обструкции, тоа е најверојатно да не се видат грешките понатаму. Затоа што една по една грешките влечат како синџир. Ке искочи многу голем за некој што правил Белја, да речеме, ете така едноставно. Јас се надевам на ова и се надевам дека, иако се многу скратени роковите за избирачките списоци, за некои други работи, но се надевам дека ќе имаме снага и тоа да го надминеме и веќе еднаш да дојде 24 април, пак да видиме кој е. Не е важно која партија ќе победи. Да видиме народот за која партија. Тоа е најбитно, али да е честно и поштено. Благодарам многу. Ви благодарам и јас вам за јавувањето. Пријатно до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Мене ми изненади. Прво сакам да кажам во врска со случувањето за денеска за судскиот процес, дека блокадата, судот ја блокира јавната обвинителка и специјалната јавна обвинителка со оценување дека ја обезбедил просторија во судот да ги разгледа доказите, а не ги доставил доказите, бидејќи предметот го презема она што е, мислам, веќе јасна сопка и доказ дека нешто се случува во судскиот, пак се случува неконтролирано во судскиот систем. Сега, во врска со спроведувањето на Пржино, утре ќе дојде папата и ќе им каже на децата како треба да се понашаат. Доста се глупирава, доста се лупава од земја и утре ќе потпишат. Сега, трагично ќе биде што утре за многу луѓе во државата дека се што кажав ќе има да биде неважи, на пупу не важи, или бугарското ТД дупка не е дупка, и ќе мора да се соочат со вистината да сватат дека некој ги влече за уши и ги лаже. И на крај би те замолил, ако сакаш на крајот од емисијата да ја пуштиш од Ана Бекута песната "Умри мушки", бидејќи утре е денот кога некој треба да каже нешто. Толку пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. По однос на вториот дел од темата кој што се однесува на брањето на невладините за одложување на изборите, веста на колешката Галена Николовска за Дневникот во 17 часот вели вака. Со писмо до еврокомесарот Јоханес Хан, делегацијата на Европската Унија и Американската амбасада во Скопје, повеќе од 70 невладини организации побараа одложување на датумот за избори. Граѓанските активисти сметаат дека клучните обврски од договорот од Пржино не се исполнети, со што според нив нема основа за фер, демократски и кредибилни избори. Непрочистениот избирачки список и отсуството на договор за реформи во медиумите, за невладините, се главните аргументи зошто изборите закажани за април треба да бидат одложени. Како главни виновници за попречување на договорот, активистите ги посочија владеачките партии. Граѓанските организации изразија загриженост дека спроведување на изборите со неисполнети суштински обврски од договорот од Пржино може да доведе до продлабочување на политичката криза и, како што рекоа, поголема штета за државата и за граѓаните. Добар ден. Не се исклучи. Добар ден, повелете. Поздрав до вас и до вашата емисија. Благодарам, поздрав и до вас, повелете. Од Дебарско се јавуваме. Поздрав до Дебарско, повелете. Ви благодариме. Јас сум за тоа, ги поддржавам овие невладени организации, затоа што додека не се расчисти избирачка список, да се знае токму колку гласачи живеат колку гласачи има во Македонија, колку жители во Македонија, додека не се направи правилно пропис во земјата, во државата. И имам искуство и гледам од Дебарско, во Дебар нема ни 10% албанци. За македонски православни да не зборуиме. Сега не знам кај излегуваат тие цифри толку и како поведуваат албанските партии во Дебар, мене не ми јасно.
Меѓутоа, не само во Деба, па се случува и по скоро по целата република од државата. Значи, се додека не се расчисти избирачкиот список, се додека не се изврши правилен попис, јас сум сведок кој една куќа, кога се изврши пописот кој пропадна, влегува пописувачите и мајката извади на децата незини здравствени книжки од СФР податоци, децата незини не живеат тука, во Америка живеат. Значи, извади книжки здравствени од СФР, замислете сега. И се попишаат децата, како да се жители тука. Значи, да не се плаши власта, да не се плашат тие што се во власта и албанските партии и македонските, да се види реалноста во Македонија. Колку сме, што сме, колку се македонски, колку се албанци, колку се роми и така натака. Значи, сум за тоа. А за случајот Пуш, тоа како што рече првиот оставуваме на судот, значи не можете така набрзо се пресуди нешто додека не се приберат докази, не можете, значи како што сме навикнале ние преку ноќ да пресудуваме, да донесуваме одлуки преку телефони, да вршиме притисок, како што слушални, како што има искуство на судиите, на обвинителите, како нарачени, значи пресуди нарачени судски и предмети монтирани не може. Значи, теа се работи полеко, и тука се работи вистина за вистината, за правдата, она треба да излезе на виделина. Добро. За заминувањето на Груевски не верувам дека утре ќе замени, тоа 100%, бидете сигурни, и дека ова така ќе се пролонгираат, ќе се јавуваат централни комитети заштити на ВМРО до ПМН, ќе претат да ќе прават разлива малверзации и притисоци. Нажалост, тоа ќе се случи. Значи, ништо нема ново да се случи сега за се во нашата република. Ви благодариме, поздрав до вас и до вашите гледачи, до вашата емисија. И среќна нова година. Сите ви благодарам. Среќни празници, Иван во Дебарско. Поздрав. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Нова година. И вам исто, повелете. Сето се својат. Прво, проведување на празнино треба и треба да се спроведе прво оставката на Груевски и не треба ние да го молиме како дете мало да си там поднесе оставка, него тој треба да се разреши. Тоа е една работа и да се формира она влада што треба да спроведе избори. А за одложување на изборите јас сум, затоа што прво треба да се направи попис, бидејќи 600.000 луѓе веќе ги нема од Македонија, и ние не сме веќе 2 милиона луѓе, последниот попис од само 2000, кога беше само прва година, туку сега сме по мое, негде околу 1.400.000 жители во Македонија. Јас сум лично сведок на места каде што има гласаци под 280 човек ни еден. Повеќе избираш од време колку има луѓе, затоа треба да се направи попис и да се среди, а што се мислам за изборите, за да биват терат и треба да се одложат за мене. Не е толку битно, бидејќи има влада, како така ќе функционира таа влада. За тоа толку. Сега за ова пуч. Прво, пуч не е македонски збор. Државен преврат се вика. Пуч, ја не знам кој му кажал на тој човек да каже пуч. И пролонгиран процесот. Па се знае дека власта ги почи сите работи уште на почетокот и она се ги почи дека може, од сега она го мобилизира членството, тој сака да прави митинзи, така се противја нема да прави митинзи, ќе почнат на сите страни. Тие не знаат за кого е таа наменета, таа не е за народот, таа е точно за народот да го спаси. Меѓутоа, за нив спасим нема, ја препорачувам родината просвета Демир Капија, за нив там. Ако знаете каде е родината просвета. Демир Капија лево, ќе има бели орли. Ја толку пријатно. Пријатно и до вас ви благодарам за јавувањето. Следен гледач на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Па јас сум со исто мислење како и овие што се од невладините. Дури не се разрешат сите проблеми, дури не се исчисти избирачкиот список. Дури не се отворат и некои веќе и некои процеси, например судски процеси. Специјалниот обвинител дури не преслуша некои луѓе. Бидејќи никој не е досега преслушан, сите се некако едни избегаваат да бидат во комисиите, други не присуствуваат, трети
сакаат седмиците да бидат затворени и сето тоа така да дурне се решат тие работи, јас мислам дека нема место за избори. Избирачкиот список е толку нечист, веќе видовме по личните карти, па сега излегла и возачки дозволи, така да се е толку нејасно, се е толку заплеткано, што навистина нема место тука за одржување на фер избори. Што се однесува за пуч, што е пролонгиран. Јас следам пуч кој му беше нонко, се изгледа истите, но што беа и предходно, истите кумови. Тој не е никаков пуч, не е ништо. Едноставно, некој дојде до тие податоци таму и каже јавно, то не е ништо скришно, 100% тие податоци. Пословни Груевски си призна дека многу работи се вистинити во наведените разговори, наведените присушкувања, така да тука нема ништо лошо. Јас мислам дека пуч дорне се соберат доволно докази, па и не е лошо да биде пролонгиран. Нека излези онака како што е. Да не да биде Добро. Како една шега и да излези на крај така. Толку од мене. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас и по однос на третиот дел од темата, на барање на специјалното јавно обвинителство, денеска повторно беше одложено судењето за случајот Пуч. Катица Јанева, која за прв пат се појави во судница како застапник на обвинениот како беше избрана на функцијата, побара нов термин, бидејќи се уште не извршиле увид во доказите. Наспроти толкувањето на судијката Љубинка Башевска дека судот нема законско право на обвинителството да му ги даде на располагање материјалите од предметот, бидејќи е странка, Јанева смета дека по новиот ЗКП доказите треба да бидат кај неа. Добар ден. Добар ден, Огнен. Да, ве слушам, повелете, добар ден. Проведување на Пржино. Апсолутно 102,5%. Добро. И три од карти. Нема више. Так. Ја следев внимателно изјавата на господин Хан и тоа писмено и кажува дека се што е договорено мора да се спроведе. Нам ни беа 6 месеци на располагање, гледаме во пракса, обструкции, неработење и така натаму. Нас и 6 години да ни дадат, ние нема да се средиме. Сакали или неќеле, мора ова што е предложено да се прифати. Значи, избори ќе има, ама вие, господа, што 6 месеци спиевте, сега ноќеска за 6 сати, има да го направите тоа уште што фали малку, да речам, за медиумите, за избирачките списоци. Колку што мене ми е познато, тие се веќе подготвени документи. Тука нема што посебно да се подготвува. Има доволно време. Значи, утре на маса се цакум-пакум и волкот да биде сит и овците да бидат на број. Па да се видиме на 24. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас, следен гледаш на линија, добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Па со многу гледачи кои зборува сега се сложувам, ми ги зема одредени мои кажувања, мои мисли. Мислам дека по мене, мислам дека не би требало да се одржи на 24 избори. Не треба да се, бидејќи многу кратко време. Уште не е договорено. Сега што утре некој ќе ги фати за уши и ќе ги каже седи тука, нема избегување, додека не се договорите, тоа е веќе друго. Но сепак гледаме Катица Јанева, не може да работи жена. Обструкции има од сите страни, за се и сесто. Добро вече човекот пред мене 6 месеци има фора. Не, давеник за самка се паќа. Како, мислам дека утре ово ден во ден се менува и мислење на луѓето. Мислам дека Груевски нема да даде утре оставка. Без разлика што Хан ќе дојде, ќе најдат некој компромис најверојатно за да се одржат изборите. Така да се сложувам со еден гледач што рече дека тоа го реков и јас порано, дека пописот мора да биде направен.
Не верувам дека и 1.400.000 сме овдека во Македонија. Мислам дека од 1.200.000 повеќе нема. Сведоци сме колку избегуваат луѓе на гласање во последните 10 гласања. Сведоци сме, многу малку. Не може 600.000 да излезат и да ја решат судбината на останатите колку ги има. Нас не нема во Македонија 1.800.000 и толку илјади колку стои во списокот, претходните списоци за гласање. Нема шанса. Од 1.200.000, моето мислење е тоа, ке мора да се дојде до избори, но на 24 не верувам дека ќе биде, многу е кратко време. Не можат институции да дадат она што им се тражи, бидејќи прават обструкции. Обструкции поради кој? Поради оној што не сака да биде гласање на 24. А тоа не е опозиција. Благодарам, пријатно. Јас вам ви благодарам за јавувањето, пријатно и до вас. Понатаму во својот прилог колегата Михајло Видимлиски по однос на одложувањето на случајот Пуч вели: во судницата се појавија сите обвинети во случајот, меѓу кои и екс-разузнавачот Зоран Верушевски и Ѓорги Лазаревски, кои неодамна беа пуштени од притвор, како и Заев, кој е четврто обвинет, а во судница за прв пат се појави на претходното рочиште, откако предметот е во рацете на специјалната јавна обвинителка. Нивната одбрана не се противеше на предлогот на Јанева, пошто судењето беше презакажано за почетокот на месецот март. Во однос на другите предмети кои ги презеде Јанева, таа истакна дека рокот за донесување обвинителска одлука истекува на 15 март. Освен Верушевски и неговата сопруга и Заев, во случајот Пуч обвинети се и двајца функционери од Министерството за внатрешни работи и еден вработен во општина Струмица. Се товарат за шпионажа и за насилство спрема представници на невисоките државни органи. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Се јавувам од Велес. Поздрав до вас, до Велес, повелете. Исто поздрав и до вас. Благодарам. Навистина се прекрасни емисииве. Само една работа што ме натера да се јавам денеска, тоа е посебно. Да кажеме, зошто македонскиот народ се уште остана заспан после толку дебати, расправи, разни советувања и така натака, ама сепак македонскиот народ као нација останавме заспани. Дали навистина не некако зарази тој политички скотом, па не направи слепи да бидеме, да не можеме да видиме вистината. Зошто го велам ова? Ми се чини дека сите овие дебати не насочија на погрешно место да го бараме виновникот. Јас сметам дека не е виновен Грујо, бидејќи тоа е вазал. Само служи на некого, а без да биде свесен дека му служи. Меѓутоа, ако не се пронајде позадината која му дава толку голема сила, да го направи махараджа македонски, да се вози во Мерцедес, а да ни намигнува со мачки на насмевка, ние никогаш нема да разбереме вистината. Затоа ми се чини дека остануеме вака заспани. Предлагам, а тоа еднаш го предложи, уште еднаш ќе го предложи. Бидејќи е погрешна насоката, треба да се побара, да се постави темел на размислување, а тоа е вака. Дали ВМРО представува анатема или проклетство за македонскиот народ? Иако сите ние викаме дека тие 4 букви се напишани со златни слова, меѓутоа ја мислам дека се со бламја. Затоа предлагам дебата да се отвори, да се чуе гласот на научната позадина, да покажат дали навистина ВМРО представува проклетство или анатема. Добро. Затоа мислам јас дека тој вазал не само што не си оди, тој служи убаво на таа мрачна сила која ја покажа само за момент. Ја покажа со покажувањето на палецот. Кога го покажа палецот, требаше некој од македонскиот народ да излезе и да каже што представува и чиј е тој знак. Добро. Да вистина. Да, ви благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Дали имаме друг на линија? Добар ден. Добар ден, ував и среќен ден за ново години да е Василица. Вака,
Се се удира по Грујовски. И мачка били, тачка били, секакво. А дај да видиме и ЕЗС какви биле они, дали мачковци били или орели биле. Се не оставија на улица. И сега од темел се качуваме нагоре. И како он се да има, да е сонце, па да огрее и сите да не згрне и да не заштити. Тоа е срамота и греота што се кажува за тој човек. Толку од мене ви благодарам за остапеното време и пријатно. Јас вам ви благодарам за јавувањето, пријатно и до вас. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Ало, добро вечер. Добар ден, повелете. Среќна стара нова година. Ви благодарам и вам исто, повелете. Вака, околу договорот од првинот. Мене ми е сомнително зошто баш Јоханес Хан доаѓа на 15, а не после 15. Оти на 15 треба Груевски да си дај оставка. И зошто баш ќе се носи одлука, најверојатно, за одлагање на изборите. А тоа значи давање шанса на Груевски и понатамо да остане премиер. За исчистување на избирачките списоци сигурно не треба многу време, меѓутоа ако Груевски остани, уште 6 години нема да ги исчистат. Затоа не се согласувам со одлагање на изборите. Одлука за одлагање на избори може да се донеси само после 16, а не на 15. Благодарам и пријатно. Ви благодарам и јас за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Ало. Добар ден. Добар ден, селом од Битола. Поздрав до вас, до Битола, повелете. Фала. Па видите вака, за да се дојде до избори, мислам да се изборите одржа на 24 април, прво треба да се очисти избирачкиот список, едно, а пред да се расчисти избирачкиот список треба да се изврши попис на населението. Без попис на населението не може да се изврши прочистување на избирачкиот список. Тие се два главни услови кои што би требало да придонесат за одржување на избори. Дали ќе бидат на 24 или покасно не е битно. Јас не припаѓам на ниеден политички блок, меѓутоа сметам, договорот од Пршино треба да се почитува и да се спроведи на дело. Пријатно. Пријатно и до вас, благодарам за јавувањето. Дали имаме простор за уште еден гледаш? Повелете, добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. За многу години прво и срекна новата година. И вам исто, да сте жив и здрав. Повелете. И штото која добив најубавата вест оваа година, Ајде. дека Никола Груевски си падне составка. И денес се раѓа на вистина слободата во Македонија. Така, повелете, ајде. А тоа ми беше најголемата желба и му благодарам што ми се оствари. Се најдобро и да живе демократијата во Македонија. Поздрав до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме се уште простор? Имаме, да, повелете. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Се јавувам до Велес. Поздрав и до вас до Велес, повелете. Првен да ви честитам на вашата телевизија. Благодарам. Вие сте многу реална телевизија. Ви благодарам. Да ви кажам нешто. Тој што се јавува од Битола, прв пат да го слушам у позитивна работа да збори за вашата емисија. Ви Го благодарам. поздравувам. И кажете му од Велес, човекот што располага со боксот и што е еден од првите луѓе за боксот у Велес, што бил со него таму, му честита. Так. За реалноста и прв пат да не биде од Никола Груевски. Добро. Друго, човеков нема да си оди, него ќе се оди на носилки, тој што кажувате ви. Тој што каже на 15. Со носилки ќе носат. Ви благодарам многу. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас, да не бидеме морбидни со такви изјави. Имаме изгледа се уште простор за јавувања. Добар ден. Добро, да. Значи, дефинитивно бев во право дека сме при крајот на емисијата. За крај, само да ја повторам и по однос на посетата на Јоханес Хан, неговата изјава во која порачува.
Утрешниот 15 јануари е клучниот рок на политичкиот договор, чија имплементација е важна за владата и за граѓаните на земјата. Очекувам дека останатите елементи од политичкиот договор ќе бидат решени пред или за време на мојата посета, овозможувајќи им на изборните власти да организираат веродостојни избори според договорената временска рамка, порачува Хан. Повеќе во Дневникот во 17 часот од мене. Пријатно.